Хонда направи да се чувствуваме љубоморни на американците. Тие од идната година ќе имаат можноста повторно да се сретнат со Type S ознаката, но на моделите на Акура. Ја промовира со целосно купе, направено на основа на седанот TLX. Голем колку Акорд, овој концепт се одликува со течни линии и остро извлечени стилски детали. Мускулатурата е нагласена со дијамантската маска и агресивните светла. Спойлерите се направени од јагленородни влакна, а спортската душа е истакната со жолтите Брембо сопирачки и четирите издувни цевки. Не е познато што се крие во внатрешноста, додека под хаубата, најверојатно е најавениот нов турбо V6 мотор. Прашањето е дали ова купе ќе се појави како серијски производ или пак само неговите дизајнерски решенија ќе се преселат во другите модели на Акура. На одговор ќе почекаме најмалку до крајот на годинава, до кога ни останува да се надеваме дека нешто од него ќе се појави и во европските модели на Хонда.